Здраво, дечки. Ја гледате зграва у позадина? Е, тука живеам ја. Никад не било вака. Никогаш не сум бил во партија. Или не те интересираше политика? Јас сум Бојан. За тебе сонце важат посебни правила. Бојане, кој ти дозволи тебе да снимаш? А зашо не смем да снимам? Па не е почат час. Гаси камерата, ке добиеш укор. Син ти решил да ме прави интернет звезда. И кажете ми, откај ти излезам да не ме начека момчето со камерчето? Некем веќе да работам на проекти од кои што ќе ми биде срам да се појавам утре пред студентите. Се гледаме. Шо би направил ако ја видиш женска ти со друг? Сара има друг дечко? Па тука сум по работа. На контрапротест. Абе, луѓе коски оставија по штабови по улици. Вие што ги гласате цело време. После сите страдаме. Има некој? Што украле? Дозволи што ги чекаме 3 месеци, ти ги добиваш за 3 саата. Сите работат вака? Ало, во затвор суди заради ова. Плеци. Подидење по протести од мафтање со знаменце. Не, од тоа сум изморен. Треба да се докажеш некако. Извин. Ако не е до Сара? Што? Кој до мене? Облечи бикини да ти најдеме дечко. Абе, остај го, бе. Спијачало, педерчето, а? Него нема никога да го преместат. Подпишав и ја. Зашто бе рада? И па не подпишувам местени списоци. Абе, тоа е список од ти точка! Не му дојдиш таму. Не можам да седам тука повеќе. Само да знаете дека Виктор си отиде. Што ако е таков, син ти е? Шо ти е тебе? Дадов отказ, бе. А то? Вика брза помош. Сакам што повеќе луѓе да знаат дека не се плашиме. Ако е дојдено до крај, ние ќе го напишеме крајот и тоа по наша мерка. Ah!